Добро вечер. Истрага за крвавиот четврток се неколку објавени епизоди на куд за настаните во собранието на 27 април минатата година. Објавени се само две недели по инцидентите и ја разоткриваат командната одговорност на вклучените во настанот, но и останатите недостатоци на полициската организација. Во продолженијата се откриваат и учесниците кои помогнале да се исценира овој настан, како и извршителите. Сите информации се потврдија како точни, а епилогот е истрагата на обвинителството за организиран криминал и корупција за овој настан, која во досегашната истрага ги потврди сите информации кои предходно беа објавени во КОД. КОД ја откри командната одговорност во полицијата, кои лица треба да одговараат за непостапување, каква била улогата на патриотските здруженија, но и кои лица се кријат зад маските. Заедно со колегите од Весникот Коха, го откривме и српскиот разузнавач Живаљевиќ, кој во време на крвавиот четврток бил во пленарната сала и во собранието. По ова откритие, тој е повлечен од амбасадата во Македонија и вратен назад во Србија. Сето ова истражување на екипата на КОД беше наградено недела во Сдруженијето на новинари на Македонија со наградата за истражувачко новинарство Јашер Ербара. Им благодариме на колегите за довербата, но и вам, почитувани гледачи, кои со години ја следите нашата работа и сте заслужни за многу истории кои ги обработуваме, затоа што се дел од вашето секојдневие. Тоа се проблемите со институциите, корупцијата, криминалот, непотизмот. А сега посетуваме на нашето истражување за настаните од 27 април. Неколкуте емисии, направени на оваа тема, ги сублимиравме во една. Утрото на 27 април не навестуваше тежок и крвав крај на денот. Во собранието се очекуваше иста слика. 20-то продолжение на конститутивната седница исполнета со бескрајни реплики. Околу 17 часот беше закажано ново продолжение на протестниот марш за заедничка Македонија. Полициските подготовки беа исполнети и со други безбедносни задачи за тој четврток. Два спортски натпревари и судење за диво насеје. Судењето за диво насеље ден предходно е одложено поради подобра подготовка на доказната постапка. Имало барање и од обвинител, и од адвокат. Поради тоа драстично се намалува полицискиот контингент во Скопје. Наместо да дојдат на работа, голем дел од полицајците, особено од специјалните единици, е вратен дома. Секогаш, кога има судење за диво насеље, по 100 припадници на ИБР се подготвени и во приправност во касарната Ѓорче Петров. Судењето е одложено и таа единица не е на работа, што значи дека не може да се смета на нив доколку протестите ја сменат тактиката од мирни во насилни. За надпреварот од првата фудбалска лига во Ѓорче Петров ангажирани се дополнителни полициски сили бидејќи станува збор за надпревар на македонски и албански клуб. Сите тие полицајци мора да останат во Ѓорче Петров до крајот на надпреварот, испраќањето на гостинскиот тим Шкупи кон Чаир и расчистување околу стадионот. Полицајците остануваат таму речиси до 19 часот, кога инцидентите во собранието се веќе почнати. Во аеродром во салата Јане Сандански, Вардар го пречекуваше Фленсбург. За тој меѓународен надпревар како полициско обезбедување биле определени 200 полицајци во униформа и припадници на СВР Скопје, но и специјални тимови и возила од ЕБР. Морале таму да отидат пред почетокот на протестите,
а останале до 21 часот, кога подоцна се препратени кон собранието. За протестите имало вообичаено обезбедување, 60 полицајци од кои 12 од ЕБР, пред и околу парламентот. Проценките на полицијата се дека на маршот пред собранието имало околу 5000 демонстранти. За таа бројка, вообичаено е да има околу 300 полицајци засилени со возила за обезбедување, а имало 5 пати помалку. Така во моментите на упадот низ градот имало 3 организирани групи на полицајци, вкупно околу 350, но најмалку биле пред собранието. Останатите две групи биле во аеродром и во Ѓорче Петров. Дополнителните полициски сили предвидени за секое рочиште за диво население не биле на должност. Поради ненадејното одложување на рочиштето биле или прераспоредени или дома. Собранието според сите акти и уредби е институција и објект од највисок приоритет за обезбедување. Со специјална уредба од владата на Република Македонија, значи собранието представува врвен приоритет во обезбедувањето на така наречената шеста управа, управата за обезбедување на VIP личности и објекти, која мораше да постапи и превентивно, како што кажувате, меѓутоа и по самиот настан, веднаш да се издаде наредба, дополнителни единици на полицијата да пристапат кон обезбедувањето на животот на пратениците и парламентот. Но ништо, тоа не се случи на време. Во моментот кога толпата сака да влезе во собранието, во објектот имало 14 полицајци од 6-та управа, кои се внатрешно обезбедување на собранието. И уште тројца полицајци кои се одговорни за обезбедувањето на кабинетот на Трајко Велјановски. Надвор има 30 полицајци во униформа кои го обезбедуваат собранието и нешто повеќе од еден вод полицајци кои се од единицата за брзо распоредување, како помош на униформираната полиција. Надвор вкупно 90 полицајци. Во моментот кога народот тргнува кон вратата, полицијата не го спречува тоа. Тие ги поминуваат решетките од заштитната ограда и стигнуваат внатре. Главната врата на собранието се состои од централна, лева и десна врата. Незиното обезбедување е со внатрешна железна шипка, која се става од двете страни на вратата, но освен централната врата, која се отвора со систем одвнатре, страничните врати немаат клучеви. Кога се реновирало собранието, таму не се поставени безбедносни брави, за да не се оштетел ново поставениот мермер. Во ходникот, освен лица од собраниското обезбедување, имало и пратеници од ВМРО ДПМН, и Муковски, и Василевски. Централната врата не е отворена, затоа што таа е заклучена со клуч и метални препреки. Овие препреки се обидува да ги извади еден од пратениците, но во меѓувреме, другиот пратеник ги вади шипките од левата врата, иако полицајецот на трешното обезбедување на собранието, задолжен за овој глез, се обидува да ја стави безбедносната шипка. Кога двајцата пратеници на ВМРО ДПМН ја тргаат железната шипка, толпата слободно влегува од левата врата. Муковски останува доле кај народот, Василевски се качува по скалите, практично бега откако ја отвара вратата. Господине Муковски, што се случи? Немам коментар, извинете. Во тој момент, во холот се и дел од луѓето кои се лично обезбедување на председавачот со собранието Велјановски. Тие одат горе по скалите за да го обезбедат кабинетот на председавачот. Зашто се задолжени? Дел од нив се суспендирани, затоа што не му помогнале на колегата да ја заштити вратата од пратениците. Зградата на собранието е под СВР Скопје. Во минатото не се обезбедувала и внатре и надвор 6-та управа. Но тоа е сменето. СВР Скопје на 3 март праќа допис до штабот дека нема капацитет да ја обезбедува зградата, но штабот не одговара на ова барање. Во моментот кога завршува мандатот на Трајко Велјановски како председател на собранието, завршува и службата на неговото лично обезбедување, која 9 години ја вршела таа функција. Тие треба да бидат вратени во службата на 6-та управа и оттаму прераспоредени. Началникот на овие луѓе на 30 декември испраќа допис до својот предпоставен во 6-та управа, во која наведува дека им завршуваат обврските во собранието и дека треба да бидат прераспоредени на друга должност. Не добиваат никаков одговор и во февруари истиот човек повторно испраќа допис до својот предпоставен.
Одговорот е дека треба да останат таму. Тоа се 14 службеници. Тие, на денот кога настануваат протестите, не биле известени дека нешто ќе се случува во собранието, а во моментот кога пратениците во пленарната сала почнуваат да ги пеат химните и кога се избира Талат Џафери за председател на собранието, началникот одговорен за овие луѓе им се придружува на тројцата кои се дежурни. Четворицата заедно со собраниското обезбедување се вкупно 19. Но во парламентот веќе се пробиваат демонстрантите. Собраниското обезбедување вели дека постапува согласно законот за собранието. Во одредбата за одржување на редот во собранието стои: овласените службени лица на органите на државната управа не можат без одобрение од председателот на собранието да имаат пристап до просториите на собранието, ниту да превземаат мерки спрема пратениците, работниците во службата и спрема други граѓани. Талат Џафери само неколку минути предходно станува председател на собранието, а тогашниот председавач се повлекува во спикерскиот кабинет. Никој не издава наредба за десување врз пратениците кои учествувале во отварањето на собраниската врата. Внатрешното обезбедување не презема директни мерки против пратениците кои делуваат на вратата, а имаат и пратенички имунитет. И во уредбата за обезбедување на собранието, кој е интерен документ, стои дека лицето од собраниското обезбедување не може без одобрение на председателот на собранието да има пристап до просториите на собранието, ниту да превземат мерки спрема пратениците. Тоа е оправдување, но не е никакво покритие за она што се случи. Полицискиот службеник, за разлика од припадникот на армијата на Република Македонија, има полициски овластувања кои е должен да ги примени секогаш кога се исполнети со закон предвидените услови за нивна примена. И за тоа не е потребна наредба од никого за да превземат некое од овластувањата. Сите оние сепак кои се нашле во холот на собранието, а се од внатрешното обезбедување на собранието или личното на Велјановски, се сега суспендирани. Не се суспендирани нивните шефови кои во моментот на инцидентот се на одмор. Тони Станковски, првиот човек на шестата управа, и неговиот заменик Горан Митевски. Оливер Поповски ја врши должноста началник на превентивата. Министерството за внатрешни работи, додека траат протестите, забранува на вработените во МВР да одат на одмор. Неколку дена пред 27 април, оваа забрана е укината, без објаснување. И во МВР повторно почнале да се даваат одмори и слободни денови на полицајците. МВР формира кризен штаб. Министерот за внатрешни работи Агим Нухил, за раководител на штабот, во прво време го назначува заменикот на Чавков Бесир Дехари. Но од нејасни причини, за кусо време ја менува одлуката и во штабот го става за одговорен Митко Чавков, директор на полицијата, кој може да раководи со централните полициски сили и униформираната полиција. Не е јасно зошто министерот Нухил прави таква проценка, знаејќи дека Чавков нема да реагира доколку се случат инциденти. Штабот се состои од следниве лица: Митко Чавков, директор на БЈБ, неговиот заменик Деари, директорот на централните полициски сили Горан Георгиевски, наречен Золја, помошникот министер за односи со јавност Јордан Ламановски, Анита Станчевска, раководител на одделението за внатрешна контрола, Живко Темелковски, државен советник во кабинетот на министерот, Арифа Сани, заменик директор во УБК, Сали Салиу, помошник во одделението за униформираната полиција, Валја Двојника, заменик началник во одделението за централните полициски сили, Сашо Митевски, помошник на директорот на централните полициски сили, Тони Станковски, началник на шестата управа, Марија Наковски, помошник директор, Душко Лазаров, дежурен во штабот, и уште неколку службеници во полицијата. Собранието е објект со највисок приоритет за заштита. Вообичаено, кога има протести, постојат неколку кругови за заштита и на објектот и на луѓето внатре. Првата блокада пред собранието е физичката, железната ограда во дворот на собранието. По правило, таа е и критична точка. Не смее да се дозволи демонстрантите да дојдат до неа. Во случајот, полицајците ги пропуштија. Не направија кордон, а толпата лесно ја скрши оградата. Втората препрека од полицијата треба да биде поставена на вратата на собранието. Кот веќе објасни како се отворени вратите на собранието.
И овде присутните полицајци не поставија ниту кордон, ниту ги спречија пратениците Муковски и Василевски да не ги вадат безбедносните шипки. И овде полицијата не постапи правилно. Третиот прстен на обезбедување е внатре, да се спречи демонстрантите да влезат во прес-салата, да се заштитат пратениците и да се евакуираат. И овде полицијата постапи спротивно на законот. Зошто полицијата беше пасивна? Во тој момент пред собранието имало 12 полицајци од единицата за брзи интервенции или два тима по 6 минути. Тие постапуваа по команда. Од нивното однесување се гледа дека не добила команда, иако нивниот предпоставен Маријан Петковски барал од штабот и СВР да се интервенира, но и од двата штаба останале глуви. Зошто СВР молчи? Бидејќи собранието е објект кој го обезбедува Скопската полиција, тамошниот штаб исто така имал стратегија за однесување, доколку објектот и лицата во него се загрозени. Но во планот на СВР Скопје, на прашањето што доколку ескалира состојбата пред собранието, стои пасивна употреба на сила. Така и се однесувале, но на пасивност повикал и директорот на Бирото за јавна безбедност и шеф на штабот, која има и златната команда, Митко Чавков. Кога во 18:25 тој бил известен дека се случува нешто во собранието и дека има обид за влез во него, зашто во МВР постои и писмен запис, тој одговорил да не се употребува сила. Така полицијата останала пасивна. Македонската полиција се опреми со специјални возила за спречување на демонстранти, како и со возила во кои има водени топови за разбивање на толпата. Но на 27 април, ниту едно од овие возила не беше ставено во функција, иако состојбата ескалираше. Се до 20 часот и 20 минути, кога генералот Сашо Митевски ја превзема командата во штабот, во собранието не беше упатена ниту полиција, ниту возила. Формирање на оперативен штаб. И предходно во штабот и кај министерот имало дојави за тензии. Во 18 часот началникот на СВР Ивица Вучевски во разговор со министерот го известува Нухиу дека има тензии во парламентот. Веднаш по ова министерот давал насоки за делување, но никој не го послушал. Како Чавков го заменува Бесир Деари? На 2 февруари, заменикот на Чавков, Бесир Деари, е поставен за главен на штабот, но со одлука на Чавков и комисијата, која е составена, тој на 7 март е повикан да биде заменет. На 8 март, на негово место е поставен Чавков. Може ли министерот да го спречи поставувањето на Митко Чавков? Министерот за внатрешни работи Агим Нухиу се повикува на тоа дека во полицијата различни се овластувањата на полициските службеници и овластените службени лица. Тој вели дека е овластено лице како министер и не може да издава директни наредби, кога е во прашање униформираната полиција. Бирота за јавна безбедност е орган во МВР, кој е надлежен да ги врши полициските работи, а со која раководи директорот. Бирото се раководи по упаството за давање задачи и координации, а постои и стратешка група за давање задачи и координации и која ги проценува безбедносните ризици кои ја загрозуваат безбедносната состојба. Оваа група изработила така наречена оперативна акција за случувањата пред собранието поради протестите и формирала оперативен штаб. Заради целосно функционирање на штабот, Чавков побарал тој, а не Деари, да раководи со истиот и тоа било испочитувано. Златна команда. Чавков, како да е неприкосновен во МВР, не само што управува со полицијата преку Бирото за јавна безбедност, туку и е главен во штабот и ја има во рацете така наречената златна команда. Но тој ниту реагира, ниту издава наредби. Министерот за код вели дека немал ингеренции да го разреши Чавков, ниту да издава наредби, но експертите сметаат поинаку. Поставеноста на министерот во Министерството за внатрешни работи и во Министерството за одбрана е таква да тие имаат и одредена моќ, односно имаат одредени овластувања. Така да во оние моменти, севкупните моменти, би требало некој да му посоветува самиот министер дека и тој може да превземе одредени дејствија адхок во интерес на севкупните збиднувања на она што се случуваше во самата собраниска зграда и на она што имавме упатнели од страна на граѓаните. Кога екс-разузнавачот, а сегашен професор Димовски, го прашавме дали министерот би сторил кривично дело ако наредува акција во такви околности, одговорот беше кус. Не разбирам какво кривично дело. Не разбирам. Кој е кривично дело? Во штабот управува Чавков и тој има така наречената златна команда. Но во таа команда се и Бесир Деари и неговиот заменик Горанчо Савевски, советник на директорот на БЈБ.
Златната команда е воведена во 2013 година и во предходните акции оваа команда оди во раците на директорот на БЈВ. Но иако тој има помошници во неа, никој не ја превзеде командата. Пасивен бил Чавков, пасивни биле и тие околу него. Иако во правилникот стои дека само еден полициски службеник е одговорен за командувањето, сепак стои и дека така наречената златна команда ги истражува полициските тактики, командните структури, има функција да ги развива стратешките цели на оперативниот штаб. Многу моќ е дадена на Чавков, но и неговите заменици, Бадијала. Сите останале пасивни. Сребрена команда. Во неа се началникот на централните полициски сили Горан Ѓоргиевски и Ивица Вучковски, началник на СВР Скопје. Таа е одговорна за развивање на тактички намери на златната команда, тактичко предвидување на состојбите и да ги има в предвид ресурсите со кои се располага за одредена акција. Но овде се додава и доколку постои опасност, таа треба да побара одобрување од златната команда за да може да раководи со акцијата. Но тоа не се случило. Пасивни биле сите од златната команда, такви биле и оние од сребрената. Сребрената команда е клучна помеѓу златната и бронзената, а во неа се луѓето на терен. Но луѓето на терен останаа без команда, па не реагираа. И досега во целиот долг синџер на наредби, овластување и команди, во олимписки нијанси нема никаква реакција за барање одговорност. Министерот требаше веднаш значи да преземе соодветни действија и да ги санкционира директорот на Бирото за јавна безбедност, началникот на СВР Скопје и одговорниот на штабот, доколку има друг надвор од началникот на СВР Скопје, доколку има друг именуван од страна на министерот, на штабот кој што беше задолжен да ги следи сите активности на лицата кои што протестираа во изминатите 62 дена. Значи, таму имаме целосно затајување, значи никој не е повикан на одговорност, па тука и надоле во хиерархијата на другите началници и раководители кои што раководеле до ниво на оној што командувал со вод во предсобрание, значи треба да се дојде, но таму јас не гледам досега никаква реакција, ниту од страна на секторот за внатрешна контрола, ниту од страна на комисијата која што беше формирана за да го истражи целиот овај случај. Министерот Нухиу, кој повторно не сакаше да даде изјава, не брифираше дека ова е прва операција во која сите наредби, записи, информации и назначувања во оперативниот штаб се изведени во согласност со законските и оперативните процедури. Дека поради тоа истрагата за интервенцијата ги има сите потребни информации за успешна работа. Седницата за избор на председател на собранието трае. Протестниот марш на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија е речиси пред собранието. Група луѓе седи во едно од кафолињата на Кеј, без маски на себе. Еден телефонски повик е доволен за да станат. Малку време им треба да го претрчаат ГТЦ. По пат ги ставаат фантомките на главата и се упатуваат кон зградата на собранието. Патот кој го поминуваат е полн со камери. Движењето низ ГТЦ се снима, а дел и од околните дуќани имаат снимачи. Сепак, кога Министерството за внатрешни подоцна ги бара снимките, управата одговара дека такви снимки нема. Објаснувањето е дека не работи софтверот на системот за снимање. Според информациите на КОТ, дел од маскираните се припадници на УБК, дел се од специјалната единица Алфи, додека дел криминалци. Некои од нив имаат оружје, носат и боксачи и ножеви. Се отвара прашањето, од каде им е оружјето, а опциите се дека или е службено, или нелегално, поделено во некој паралелен штаб. Специјалните единици, единиците за брзо распоредување имаат фантомки како дел од соодветната опрема која им служи за извршување на специфични работни задачи. Според информациите, најголем дел од нив не влегуваат на главната собраниска врата, заедно со луѓето од протестниот марш. Овој влез спроти поранешното МНР, кој е службен и од кој најчесто го користат пратениците и вработените, е нивната отворена порта. Неверојатно, полицајците кои биле под фантомки пристигнале од таму, но се уште не се знае дали за да влезат ги искористиле службените полициски значки или пак им помогнал хаосот кој завладеал. Тоа е недопустливо. Полицијата да дозволи луѓе со фантомки да им се шетаат пред нос, а тие да не интервенираат. И мирно да гледаат што се случува во самото собрание.
Луѓето со фантомките има главната улога во опколувањето и пробивот во собраниската пред сала. Тие ги водат луѓето од толпата кон салата во која нема безбедносни камери и било какво насилство нема да може да биде регистрирано. Со својата сила и со своето знаење стекнато најверојатно на полициски обуки, ги истуркуваат неколку мината обезбедувачи кои ја блокираат вратата пред салата 3. Потоа фантомките се повлекуваат и наблюдуваат, а немаскираните влегуваат во насилна пресметка со пратениците. Вандализмот завршува со задоцнета полициска интервенција и со успешна евакуација на повредените пратеници и останатите заробеници во собранието. Фантомките кријат и лица на вработени во петата управа на УБК, на тајната полиција. Еден вработен во таа управа, за која сега има најмалку 4 истраги на СЈО, е во првата група приведени за насилството и доби домашен притвор. Директорот Чавков во првото своје појавување пред јавност излезе со тврдење дека немало никаква дојава или најава за насилствата и дека 32 началници, помошници, командири немале поим дека се подготвува насилен упад во парламентот, а внатре дивееле и полицајци. Управата за безбедност и контраразузнавање една од клучните нејзини задачи е заштита од загрозување на демократските институции уредени со Уставот на Република Македонија. Значи, таа е најодговорна во оваа ситуација кога има информации дека може да биде загрозен парламентот, односно представниците, народните избраници. Дали господинот Чавков ги добил тие информации или не, немам таква информација и не можам децидно да тврдам. Јавноста треба да ја знае вистината. За да нема никакви спекулации и дезинформации, полицијата немаше никакви сознанија ниту најави за насилни инциденти. Немањето на информации никого не оправдува и не амнестира од одговорност. Тој, како раководител на оперативниот штаб, бил должен да располага со соодветни информации. Бил должен да обезбеди соодветна полициска подршка. Во моментот кога стигнуваат на станите, двајца од УБК доаѓаат во собранието. Бараат од службеничката на портирница да ги однесе во мониторинг собата, каде се наоѓаат снимките од безбедносните камери. Не е првпат, велат вработените во собранието, УБК да доаѓа во парламентот за такво нешто. Тие ги покажале значките на вработената, но таа не ги зела нивните лични карти, иако друг нејзин колега од внатрешното обезбедување и посочил дека мора да го стори тоа, односно да им ги земе документите и да направи службена белешка за нивниот влез во собата и што прават таму. Тие ги извадиле двата хард диска од компјутерите во мониторинг собата со намера да ги земат снимките од безбедносните камери. Но иако ги земале хардовите, сепак снимките од насилствата останале, бидејќи записите од безбедносните камери не се снимаат на хардовите, туку на DVR уреди, дигитални видеорекордери на кои се снима дигитално и кои се одделени од компјутерот во просторијата. Така снимките од настаните во собранието се сочувани за истрагата. А сега е отворена и истрага за двајцата кои влегле во мониторинг собата. Тие се идентификувани како припадници на УБК, на кои началник им е Борислав Богдановски. По пладнето на 2 мај, полицијата пронајде импровизирана бомба во ходникот близу кабинетот на Трајко Велјановски, кај женскиот тоалет. Тоа било плинска направа за полнење запалки, поврзана со две големи петарди со фитил. Но оној кој ја ставил, заборавил дека камерите снимат. На снимката се гледа како лице вработено во собранието, од својата канцеларија во истиот ходник, ја става направата пред женскиот тоалет. Подоцна МВР не даде никаков одговор кој и со каков мотив ја ставил направата во ходникот и дали таа импровизирана бомба е остаток од упадот или подоцна е донесена во собранискиот простор. Сето укажува само на обемноста на таа организација која што го планирала и го изврши овој крвав чин во собранието на Република Македонија. Лицата што не биле на работа, а се дел од настанот или пак биле можеби маскирани, преземале действија координирани, тоа само укажува дека и тие треба да
имаат кривична одговорност. Тука се работи значи за едно големо сценарио, бидејќи сите сме свесни дека и пратеници и дел од вработените учествувале во отварањето на вратите на собранието, полицијата тоа нема го следела, односно не презела на времени мерки со блокада на вратите. А како обвинителството се справи со полициските напаѓачи во собранието? Еден полицаец бил идентификуван, иако бил со фантомка на главата. Пријавата ја пополнил неговиот шеф, кој го препознал. Но обвинителството ја отфрлило првичната пријава затоа што на снимките немало докази дека маскираниот полицаец врши насилство. Друг полицаец пак исто така бил маскиран и со фантомка на главата, а имал слободен ден. За него потоа со проверките е откриено дека тој ден дал крв како дарител и добил слободни денови, но ги искористил да ги води насилниците низ собранието. Сите лица, не само во вработени во полицијата, туку било каде, дали во државниот сектор или во приватниот, не смеат да примат наредби од предпоставено лице, што значи извршување на кривично дело. Доколку го прифатат преземањето на тоа действие, одговараат за делото што ќе го сторат. Врвот на МВР остана на спротивставени страни на одговорноста. Министерот го обвинува Чавков за политика во полицијата. Директорот му возвраќа на НОХИУ дека требало да извести доколку знаел дека нешто се спрема. Дури на денот на МВР, двајцата не си подадоа рака да си честитаат и гледаа да останат разделени. Но јавноста не остана без информација дека и двајцата, наместо еден со друг, биле на врска со своите партиски лидери и ги брифирале за наредбите. Меѓу другите го поврав и Чавков да го прашам што се случува, ме објасни што се случува и моето, она што јас го кажав, беше дека полицијата треба професионално да си постапи и да ги одбрани животите на сите таму кои, доколку им се загрози. А вас ви дигна телефона на НОХИУ, не? А, не знам во кое време вртам НОХИУ, во кое време јас. Јас се слушнав со повекемина. Слушнавме дека господинот Чавков бил во комуникација со погрешен човек. Со човек кој нема никакви овластувања врз полицијата. Не ми не е јасна изјавата на министерот НОХИУ дека го чекал директорот Чавков како прв човек, како раководител на оперативниот штаб, да издаде наредби за да се преземе нешто, за да се превенира целата ситуација. Креатари и башкали демократик по интегрим Дисахер Макатир на телефон. Куре скале ситуата, му дрејтуа зоти министер, Дендја е селе спорези кохат. Ја лутем пред силни ни пороси тек штаби ме ни пренбајте ултиматуми. Ју сад пак му пар че кени комуникуар диса хер ме Зотин Ахмети натен на 27 прилит. Натен критике та се итес урдрате кени мар нга Ахмети? Jo, се си дуат вепруар? Јо, не нук кеми мар урдра га Зоти Ахмети. Што зборувал врвот на МВР во најтешките моменти на историјата на Македонија, никогаш нема со сигурност да дознаеме. Но историјата ќе направи белешка и ќе запише каква била нивната улога во креирањето на лошата полициска епизодна рола на 27 април во собранието. Едно селфи направи многу проблеми на релација Скопје-Белград, но не е било какво селфи, не е на било кој човек. Народот влегува во собранието. Со нив и маскирани и насилници, многу јавни личности, новинари, директори, функционери на ВМРО, сите се во толпата. Советникот во Српската амбасада и офицер на Безбедносната информативна агенција на Србија, Горан Живаљевиќ, ја следи состојбата. Пристигнува во 20 часот и 20 минути, влегува незабележливо. Оди по истиот пат со толпата до пленарната сала. Таму има прослава и овации. Се однесува како и него да го зафатила еуфорија. Прави селфи. Според извори на КОТ, останува најмалку 20 минути во собранието.
Нема податок дали бил и во пресцентарот за време на нападите на пратениците. Излегува онака како што влегол, незабележано. Повеќе од 20 дена, македонските безбедносни служби се однесуваа како да не се случил никаков дипломатски инцидент. Но ова селфи на Живјављевич сепак е пресретнато. Токму сликата што ја направил со својот мобилен телефон е трагата што ги донеле разузнавачите до него. На безбедносните камери од собранието може лесно да се лоцира движењето на Живјављевич, но на тие снимки се препознаваат и луѓе од УБК и они од агенцијата за разузнавање. Дел од лицата на УБК се препознаени и во лицата кои вршиле насилство. Двајца од нив се со кривична пријава дека сакале да ги земат хардовите од компјутерите од безбедносните камери во собранието. Они од агенцијата за разузнавање, според извори на КОД, го таргетирале Живјављевич во парламентот и го следеле неговото движење. Иако оваа служба по правило работи на испитување на безбедносните ризици надвор земјата, своето присуство во парламентот го оправдуваат со тоа дека во Законот за агенцијата за разузнавање стои дека таа е надлежна да собира податоци од значење за безбедноста на државата. Но зошто и едните и другите, доколку го лоцирале, не алармирале? Се до објавувањето на веста на Телма дека српски дипломат и разузнавач бил во парламентот, никој не побара од српската амбасада да го објасни неговото присуство таму. И она што е должност во овој случај на нашата држава е најмалку да поднесе. Ево, може би да не ги заоштруваме односите да поднесе да го прогласи за персона нон грата, што значи непожелна личност и да му се даде временски период со кој што се фактички одземаат неговите акредитиви и му се посочува дека до тој временски период имате право да ја напуштите државата, во спротивно вие ќе се третирате како обичен граѓанин и тогаш веќе важи нашето законодавство. Живјављевич не е неискусен. Напротив, како поранешен втор човек на Српската безбедносна информативна служба и оној кој својата кариера ја почнува уште од времето на Милошевич, па е унапреден во времето на Джинджиш, за да биде еден од главните официри на БИА во регионот. Од она што го знам, се работи за искусен, долгогодишен дипломат и долгогодишен припадник на безбедносните сервиси со неколку постови, со неколку мандати во повеќе земји во соседството, така да севкупното однесување не може да се припише на незнаење и на неискуство. Информациите за случувањето во парламентот не мора лично да ги земе, но во телефонскиот разговор што го имаше со мене на 23 мај, тој рече: ги известив моите шефови за случувањата во Скопје, тие ми наложија да видам каква е состојбата. Имав ми информација дека навивачи и екстремисти од Србија може да бидат вклучени во нередите и отидов лично да проверам. Живјављевич не сакаше да се објавува веста за неговото присуство во собранието на 27 април, замолувајќи ме да не биде вест на Телма, за да не се нарушат пријателските односи меѓу Србија и Македонија. Ме убедуваше дека тој работи на унапредување на тие односи и споменуваше имиња на македонски политичари. Но веста дека 50-тина навивачи на Црвена звезда, Делии и на клубот Рад се тргнати кон Македонија уследи ден по грбавите напади во собранието. Српските портали ги објави овие наслови ден потоа, а според нив навивачите тргнале како реакција на она што ноќе на 27-ми се случуваше во парламентот. Од тука објаснувањето на Живјављевич за следење на Делиите не кореспондира со времето на нивното наводно тргнување кон Скопје. Сушност, тие никогаш и не стасаа тука. Според Виенската конвенција, акредитираниот дипломат Живјављевич не смел да биде во собранието колку и да било спонтано влегувањето, но овој факт за него беше занемрлив. Виктор Димовски е поранешен амбасадор во Србија и поранешен директор на Агенцијата за разузнавање. Тоа е дипломат од искуство. За него присуството на Живјављевич во парламентот е недозволиво. Се работи навистина за невообичаено однесување, се работи за пречекорување на вообичаеното дипломатско однесување. Тој е акредитиран тука и информациите може да ги добива во контакти и комуникација со нашите органи, меѓутоа не постојат овластувања кои што му овозможуваат непоканет да влегува во државни институции и да прави констатации на таков начин како што тој истакнува. Ова се истите луѓе, но на различни места. На 27 април повеќето беа во парламентот и имаа различни действија. Некои пред парламентот, па некои влегуваа во него,
други наспроти нив, без да го заштитат, трети внатре, отварајќи ги вратите. На врвот засега е Чавков, а вкупно 6 припадници на МВР се во притвор, откако предходно беа отпуштени токму поради нивната улога во 27 април. Еден осомничен и притворен е од Агенцијата за разузнавање. Двајца осомничени се вработени во собранието, меѓу кои и секретарката на Велјановски, а обвинителството гони и 6 напратеници. Тројца водачи на патриотски сдруженија се во притвор. Листата ја надополнуваат и 6-мината во бегство, осомничените дека со фантомки владееле низ освоениот од толпа парламент. Делото за кое сите се гонат е терористичко загрозување на уставниот поредок. Обвинителството ќе одлучи дали ќе ја намалува листата од 35 осумничени или пак ќе го проширува списокот на оние што ќе одговараат, или пак ќе им додаде уште кривични дела за настанот кој го доби името Крвав четврток или 27 април. Кој понатаму ќе истражува за разни теми и проблеми. Ви охрабрувам и понатаму да бидете со нас и да ни ги испраќате вашите проблеми на адресата на КОТ. Се гледаме идната недела во исто време. Имајте пријатна вечер.